Добар ден, почитувани гледачи. Ново издание на емисијата Наплане, повторна актуелна тема како туристички центар, туризмот и секоја дискусија за тоа што не очекува во новата сезона е секогаш актуелна и интересна. Денеска ќе разговараме за многу прашања поврзани со туризмот во нашиот туристички центар. Наш гостин денеска е директорот на Агенцијата за подршка и развој на туризмот Лјупче Јаневски. Добар ден, добро ни дојдовте. Добар ден, добро најдов. Да, веќе сезоната започна на некој начин, имаме домашни туристи, но имаме и странски. Еве, започнато, какви се очекувањата за оваа летна сезона? Што ќе се случува? Ќе имаме ли странски гости? Ќе се вратат ли на Охридско-Струшката ривиера? Тие се веќе вратени. Сезоната, да кажеме, започна за домашните туристи негде во средината на април. За првите чартери некаде после 17 мај од странски туроператори и ценам дека оваа година ќе имаме доста добра сезона. Генерално гледано со 2021 година, која што за многу нешто не изненади, но на фактот, бидејќи почнуваме да живееме новата реалност во туристичкиот сектор, мислам дека 2022 година негде ќе успееме да достигнеме бројката од 2,6 милиони ноќевања и нешто повеќе од 400 милиони долари девизен прилив од туризмот, и колку тоа понекогаш да звучи невозможно, мислам дека заедно со заедничка работа можеме тоа да го постигнеме. Да, од каде имаме туристи во моментот и од каде очекуваме следните 2-3 месеци? Веќе со средината на мај, како што кажав, од почетокот на мај започнаа полските туристи, германските туристи, регионалните туристи кои што во континуитет беа тука, секако во средината на мај веќе и холандските туристи се присутни, дополнително полските туристи, односно туристите, поголемо е портфолиото на дестинации од кои што не посетуваат во 2022 година, тоа ми дава добра надеж, но и оптимист дека 2022 година ќе го продолжи растот од 2021 година. Пред се во, ако говориме во бројки, во 2021 година имавме раст од 149% споредено со 2020 година, не ги достигнавме бројките, секако не беше возможно од 2019-та, но според Светската туристичка организација бевме рангирани во првите 5 дестинации во светски рамки со најголем број на скок на странски туристи. Тоа ветува дека 2022 година ќе биде уште по-добра, но исто така и голема врска за нас, за туристичките работници, Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот и сите чинители во туристичкиот сектор, да се продолжи растот, кој што очекуваме оваа година да биде помеѓу 40 и 60% кога се странските туристи во прашање. Секако, домашните туристи треба да продолжиме со раст. Веќе априлските статистики кажуваат дека имаме очекуван раст, но дотекот до крајот на годината очекуваме дека ќе го исполниме стратешкото планирање на агенцијата и туристичкиот сектор заеднички да поминеме 2,5-2,6 милиони ноќевања. Повеќе пати го потенцирам тоа, бидејќи тие треба да не бидат мотив повеќе дека можеме да го направиме тоа. Како се вели, ако државите низ годините се формирале со војни и со се останато, тие се одржуваат и растат само со макотрпна работа и со добри мудри одлуки. Туризмот покажува дека можеме заеднички да сработиме, туризмот покажува дека 2020-та не застана се. Да, тоа беше гранка која што беше највеќе погодена. Тука беа туристичките работници, државата, Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, кои преку координативното тело ги дадоа најдобро оценетите мерки во нашата земја од страна на ревизијата за успешност. Всушност, Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот ја имаше ревизијата на успешност 2018-2021 година, каде што бевме оценети со највисоки оценки. Значи, луѓето патуваат и покрај тоа што е голема инфлација и покрај тоа што имаме војна, имаме економска криза, луѓето патуваат. Луѓето патуваат, анкетите веќе во некаде во март месец покажаа дека секој четврти европеец сака да отпатува на одмор, без разлика на состојбата, бидејќи состојбата е таа што се случува, поголем број Европа ќе има репрекусии кон истата, бидејќи стабилноста на дестинацијата, генерално гледано на Европа е разнишана. Ако до 2019 година сме имале 51% од вкупниот број на патувања во светот, тие биле во Европа, нивното закрепнување од ковид кризата и случувањата во Украина ќе допринесат нивното закрепнување во туристичкиот сектор да биде многу поспоро, за разлика од кај нас. Всушност, иницијативата за отворениот Балкан, бришењето на границите и она што ние го работиме од 2018 година, една дестинација, но многу голема, бидејќи туристичкиот сектор не познава државни граници, тој познава дестинација, тие се движат до таму до каде што туристите сакаат да патуваат. На таков начин ќе овозможиме многу поконкурентна дестинација и ако ги гледаме пораките од отворениот Балкан, од самитот кој што беше пред скоро 7 до 10 дена во Охрид, ние за многу кратко време ќе добиеме
дестинација од 10 до 12 милиони домашни туристи, со зелени коридори, со брзо поминување, но и многу повеќе конкурентна во многу повеќе аспекти кога е туризмот во прашање за разлика од останати дестинации во Европа. Да, значи полека застанува на нозе туризмот, а сега почна и чартер линии, од каде се имаме летови на Охридскиот аеродром? Во овој момент имаме чартер линии од Холандија, неколку пати во текот на неделата, потоа имаме чартер линии од Полска, се надеваме дека многу брзо ќе имаме и најавените чартер линии од Израел, потоа Турција, секако кружните патувања кои што ни се од регионот, но во преговори сме за неколку нови линии, една од новите линии кои што во многу брзо време ќе појдеме до Белград да разговараме заедно со државниот секретар во Министерството за телекомуникации и туризам, е линија, долго очекуваната линија Белград-Охрид, се надеваме веќе дека можеби не ова сезона, но следната сезона ќе стартуваме со таква линија и ќе имаме за 45 минути до 1 час да можеме да испиеме кафе на Охридското крајбрежје или би кажал да испиеме едно кафе на Кнез Михајло. Да, да се надеваме дека тоа ќе се случи брзо, затоа што еве пред неколку дена информиравме дека Србија отвара конзулат во Охрид. Така да, тоа е уште една причина повеќе. Да. 2019-та година за 2022-та е диаметрално различна. 2021-та година имавме поголем број на српски туристи отколку 2019-та. Тоа кажува дека регионот е многу поизложен и луѓето сакаат да патуваат на пократки дестинации. Дестинации со помал број на туристи, помали сместувачки капацитети, но нивните фокус и нивниот интерес е многу поразличен. Всушност, тоа и беше една од темите на денешната средба со Хотам. Заеднички да видиме каде и како да градиме поодржливост на дестинацијата за 2023 година, голем број на предлози, но исто така и нивното мислење околу мојата презентација за успешноста на работењето на агенцијата, ревизорскиот извештај, исто така и одредени нови проекти кога се во прашање реорганизацијата на државната администрација, нивното мислење, размислување и всушност се она што треба да направиме во периодот кој што е пред нас. Кога говорам периодот кој што е пред нас, веќе ние размислуваме за 2023 година, но ги кажуваме потенцијалните цели за 2025 година. Ако успееме во текот на овие 3 до 4 години да составиме и да направиме се она што го договоривме денеска, но и изминатите средби, а верувам во тоа, ние веќе 2025 година треба да очекуваме нешто повеќе од 4 милиони ноќевања и повеќе од пола милиарда долари во девизен прилив од туризмот во македонската економија. Е, сега најавуваме и гледаме гости од разни крајеви од светот, не само од Европа и Балканот, но што нудиме како туристички центри? Туристите многу често реагираат на лошата патна инфраструктура, на немањето доволно паркинг места, зборувам за Охрид и за Струга. Сигурно и вие сте ги слушнале овие поплаки. Е, сега ме интересира вашиот став во однос на нашата понуда која што ние ја нудиме. Во изминатата година и 2022 барам еднаш неделно сум во Охрид. Јас го патувам тој пат. Патот не е за пофалба, тој што побрзо треба да се санира и да се изгради како нов. Имаме ветување од страна на владата дека во наредните 2 години тоа ќе биде возможно и дека патниот правец за 2 до 2 и пол години ќе можеме од Кичево до Охрид да патуваме на нов автопат. Се надевам дека ќе биде така. Кога говориме за паркинг местата, тоа е болка која што низ изминатите години, но не само сега, изминатите десетина години се случува во Охрид затоа што шпицот на сезоната е многу висок. Тогаш сите сакаме да отидеме и да паркираме во централното градско подрачје. Е сега, кога говориме, можеме тоа да го амортизираме на два начина, да продолжиме самата сезона. Всушност, како оваа година да ни почне некаде од средината на мај, па да заврши во октомври, се надевам во тоа дека ќе биде така. И на тој начин да ги амортизираме работите, но исто така и самата општина, преку стратегиите и студиите за влијанието на туризмот во локалната економија, да овозможи дополнителни паркинг места, но исто така и точки каде што ќе се паркираат самите автобуси, поин точки, понатамо, подобро и по регулирање на сообраќајот во градот, претежно во летните месеци, и се надевам дека за многу брзо време ќе изнајдеме други дополнителни можности и заеднички проекти со самата општина да ја подобриме не само инфраструктурата, него да подобриме промовирањето на градот и малце повеќе да смениме перцепцијата на луѓето, бидејќи Охрид, па и нашата дестинација Македонија е дестинација за 12 месеци, за 4 сезони, а не само за 30, 35 или 40 дена. На таков начин ќе имаме повеќе полни хотели, ќе имаме поголем број на редовни линии
и се надевам многу повеќе чартер линии кои што ќе започнуваат некаде во април и ќе завршуваат лабота во октомври или во ноември. Да, ги слушаат ли овие поплаки градоначалниците? Ева, рековте дека сте во постојана комуникација. Дали ги слушаат и дали изразуваат желба да ги решат тие проблеми? Дали се заложуваат за такво нешто? Знаете како, нема потреба само да се слуша. Треба и да се реагира, но ти сите ние треба да бидеме проактивни. Што значи тоа? Со лични примери треба да започнеме. Јас во овој момент почнав една моја лична кампања на социјалните медиуми, каде што кажувам баш пред некој ден постот ми беше дека Охрид и Охридското крајбрежје не е поволна дестинација за одгледување на пластика на плажите. А ако ние почнуваме со личните примери, и ако се трудиме со личните примери да влијаваме сите останати, на таков начин и градоначалниците ќе реагираат и ќе ми олесниме работата во друг сегмент. Знаеме колку се жители во Охрид, знаеме колку можат вработените во комуналните предпријатија да и сервисираат во дестинацијата, но многу добро знаеме колку туристи очекуваме и се надевам дека сите ќе даеме допринос кон не само чистотата, уредноста на градот, но исто така и трпението поради градската гужва, бидејќи сите ги очекуваме туристите да ни дојат, а тие во овој момент можат да дојат само преку чартер летови редовни линии со своите автомобили. Дали имаме доволен број на сместувачки капацитети? Хотели, приватни вили, апартмани? Ако гледаме дека во текот на годината 2019, ќе ја земам како последна репер година во некои одредени работи која е кумулативноста на туристичкиот сектор во прашање, просечно во нашата земја 37% биле просечно исполнети хотелските сместувачки капацитети во текот на целата година. Тоа не значи дека во пикот имаме дополнителни места. Но, треба да работиме на неколку сегменти. Во сегментот на вложување во туристичкиот сектор, нов циклус на вложување, подобрување на условите, едукација на вработените, човечките ресурси кои што во континуитет треба да ги гаиме и да вложуваме во истите, но се за тоа е потребна една државна стратегија на подолг рок. Не само на 5, може би на 10-15 години кои што точно ќе ги каже правците на каде што треба да одиме. Според мене агенцијата за промоција и поддршка на туризмот низ годините се покажа како фактор кој што може и тоа како да помогне во туристичкиот сектор да исканализира некои одредени кризни состојби, да помогне и заеднички со туристичкиот сектор да менаџира одредена состојба. Е сега, ние како агенција за промоција и поддршка на туризмот, минувајќи ги своите ингеренции многупати, помагаме на туристичкиот сектор. Веќе и во стратегијата за развој на туризмот која што е државна 2012 година, па и оваа која што заврши, потребата за настанување на агенцијата во национална туристичка организација, тоа како е детектирано. Ревизорскиот извештај истото го кажа, национална туристичка организација во која што под себе ќе има дополнителни ингеренции, ќе има destination management организации, исто така ќе овозможи регулирање на самиот сектор со воспоставување на туристички инспекции, туристичка полиција, но не да казнуваат, туку да помагаат, да очуваат, се со цел да растеме. Исто така денеска една од темите беше и можноста за подобрување и еволуација на постоечкиот систем на субвенционирање и следење на европските и светските практики и новата реалност во туристичкиот сектор, се повеќе и повеќе да биде свртен кон реорганизација на туристичкиот сектор, но и да овозможи вложувања токму кај нас во туризмот, а секако привлекување уште поголем број на туристи преку туроператори кои што ќе им овозможат нашата дестинација да биде уште попривлечна за странските туристи. Да, значи ова беа темите кои што денеска ги зборувавте на средбата со Хотам, како што напоминавте, така? Така е. Ние како државата реагира на сево ова што вие го барате? Всушност генерално гледано државата секогаш е проактивна. Сите предлози кои што се одоздола нагоре од секторот, тие треба да се слушаат. И соработката со туристичкиот сектор, со комурите е многу значајна за агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, бидејќи таа во моментов претставува и катализатор преку советот кој што го има агенцијата, во кој што членуваат референтните институции во туризмот. Говориме како комори, говориме како институции, говориме како асоциација, исто така и како факултети и универзитети, но дополнително агенцијата е отворена за сите други експерти, но и за меѓународна соработка. Се надевам дека во многу брзо време ќе скочиме со дополнителни предлози, кои што ќе отидат заедно кон владата. Исто така се надевам дека во многу брзо време со реорганизацијата на Државната администрација, агенцијата ќе ја достигне потребната можност за да израсне во национална туристичка организација. Да, сакам да ве прашам и дали доволно се промовираме, дали треба уште повеќе и дали државата
одвојува доволно средства за сегашната промоција која што имаме како дестинација. Знаете како, никогаш не е доволно. Како што тоа, јас го велам дека не се потрошени пари, туку се вложување во самата дестинација. Ние и во 2020 и во 2021 година дадовме неколку предлози до државните институции, секако до Министерството за финансии, добивме таков како што добивме буџет, но тоа не треба да ни биде нас демотивирање, туку буквално мотив за да одиме понатаму и да создаваме други канали за финансирање на агенцијата за промоција и поддршка. Меѓународна соработка со други донатори и тоа успешно го работиме. Кога е 2023 година, веќе во 2022 година започнуваме со стратешкото планирање за следната година. Заедно со сите чинители во туристичкиот сектор ќе побараме дополнителни средства, односно една прогресија која што ќе треба да ја следи и растот во туристичкиот сектор и очекуваме дека 2023 година ќе имаме веќе ребрендирана дестинација, ново лого, нов слоган. Исто така ќе имаме нови промотивни канали, но и дополнителни средства кои што ќе ги следат и останатите дестинации како што е во обкружување. Ако една Србија, една, зборувам во позитивна смисла, има 680 000 евра само за социјални медиуми, ако Словенија е 2,2 милиони евра за истата намена, ако Хрватска е нешто повеќе, тогаш ако сакаме да се споредуваме со сите наши соседи и со балканските земји, ќе треба многу повеќе да се фокусираме не само кон промоцијата, уште повеќе кон поддршката, бидејќи како што можете и самите видите во нашиот бисер Охрид, додека возиме по автопатот немаме скоро ниту еден знак за останати туристички дестинации. Е сега, ако тие локации и атракции не се означени со сообраќајни знаци, тогаш како ќе знаат туристите каде да застанат и што да посетат? Токму во овој момент агенцијата работи на тој проект. Ќе имаме означување на стотина атракции, но тоа не е многу. Всушност 2022 година ја работиме и првпат туристичката мапа на државата и веќе во 2023 година ќе се потрудиме да ги означиме скоро сите атракции во нашата земја, долг процес кој што треба да биде 2 до 3 години. На сите гранични примени ќе поставиме мапи со табли, со QR кодови, па после тоа ќе може да сите туристи преку апликативни решенија да бидат насочени до дестинацијата и до атракцијата која што сакаат да ја посетат. Да, значи очекува една модерна дигитализација. Комплетно дигитализација, ќе се потрудиме заедно со туристичкиот сектор, со 7 до 8 министерства, заеднички 2023 година почнеме да градиме е-туризм платформата, која што е веќе во 2021 година. Воспоставено агенцијата за промоција и поддршка на туризмот е носечка за таа. Затоа би кажал глобална и голема предизвикувачка дигитализација во туристичкиот сектор и бидејќи без дигитализацијата ништо не можеме да направиме, така ќе фатиме чекор со другите дестинации и ќе бидеме доволно конкурентни за истите. Морам да напоменам дека проблемот со човечките ресурси, кога е во прашање туристичкиот сектор, се е повеќе години наназад. Тука треба да застанеме, не требаме само да што се вели да на човек да му дадеме риба, тука да го научиме како тоа да се прави. Ние може би еднократно... Тоа сакам се следно да ве прашам. Се соочуваат со дефицит на кадар. Значи, тоа е нешто што е најалармантно и најпроблематично периодов. Сигурно ви се пожалили од хотам до сега, пошто постојано се зборува за тоа. Знаете како тоа не е... Вашиот став, кој е вашиот совет? Како да се спаси сезоната во однос на кадарот? Не е само да ја спасиме сезоната. Тогаш ќе треба мислената да спасуваме мислената. Туку треба да донесеме решение. Што значи тоа? Многу по-близка соработка помеѓу факултетите и средните училишта, стручните кога е туризмот во прашање со приватниот сектор. Многу повеќе вложување од нивна страна и скаутирање на тие млади кадри и пракса во текот на сезоната која што ќе биде платена, истите кои што ќе добиваат практика, но и ќе одат на усовршување, па веќе по завршување на своето училиште да ги чека една блескава иднина во нашите ресорти и во нашите ресторани. Зошто? Затоа што преку нив ќе почнеме да ја градиме новата реалност во туристичко-угостителскиот сектор. Тоа подразбира поголеми плати, подобри услови. Тоа подразбира многу други работи. Понекогаш само платите не се мотив. Ако луѓето знаат каква ќе биде визијата и дека некој со нив сака да во нив да вложи понатаму во нивниот кариерен развој и дека нема по неколку години да бидат на истото место, туку ќе ако се доволно добри ќе бидат на некое друго и ќе менаджираат со самиот објект, тогаш секако дека ќе потрошат под наводници неколку години од нивното време токму за нас. Бидејќи сепак каменот си тежи највеќе на своето место. Имаме ли можност? Имаме ли потенцијал? Секако дека имаме можности, имаме нови генерации, имаме нови менаџери, имаме луѓе кои што многу успешно работат во други дестинации, далеку од тоа. Тоа што се заминава во подобри дестинации. Знаете како, јас сум човек кој што
Не се плашам толку од заминување на луѓето, бидејќи ние во меѓувреме треба тој гап да го намалиме и да има возможни добри услови тука кај нас. И сите тие практики кои што ги добиле во светот да дојдат тука и да ги истите да има возможни услови да ги применат. На таков начин ќе ни се изедначат дестинациите, а верувате дека и парите кои се во прашање многу брзо време во многу брзо време ќе можеме да ги испорачаме истите, бидејќи ако видите колку часа се работи таму и колку часа се ефективно се работи кај нас, мислам дека во многу брзо време ќе можеме да најдеме некој баланс во тие две работи. Да, да се надеваме на подобри времења. И супер е што еве конечно туризмот застанува на нозе после две години живот во пандемија, кој што навистина направи многу голема штета. Ви благодарам на гостувањето, начнавме повеќе теми, дадовме многу информации. Ви благодарам за тоа. И се дружиме во следна прилика. Благодарам и на вас на поканата. Еве сите ги поканувам да го посетат барем на викенд Охрид, но може да барем оваа година да неколку дена да останат повеќе, да го истражат на некој свој начин. Така. А кога е се во прашање туристичките работници, не очекува уште една сезона со засукани ракави и на крајот на годината сите да бидеме горди од резултатите. Да, супер. Ви благодарам и вам, драги гледачи, што не следате со внимание сите овие емисии од овој циклус на емисии на Наплане. Повторно се дружиме од есен со актуелни теми. Бидете и понатаму со нас, со Охрид Ньюс. Следете не повторно. Се разбира на нашиот YouTube канал, на нашиот Facebook профил и се разбира на нашиот сайт. Довидување и секоја добра!